Само што да му даме малце подобар звук, бидејќи ми кажа дека веќе не ни звучи Скопје. Не звучи, никако не звучи. Мислам, не звучи. Не треба му се даде звук, треба тишината да се негува. Звукот сам ќе се излезе од тишината. Ако ме прашате мене. У цел хаос мислам дека не знам дали постои некој град што има звук. Може би Порто и Лисабон имаат звук. Тишина со океан. А тоа бил може би Скопје со некој... Скопје со некој ветре, ветерот ми фали многу, го нема пошто е некако, не знам, да не се правам стручен сега, меѓутоа стварно е таа едно пиркање. И кој стих ќе му легне како залепен на него? На ветерот? Не, на Скопје. На Скопје? Приказни малски урбани легенди, тенка линија помеѓу деликвенти и таленти. Од југо до пентли, тешко без медикаменти, зелено за душа, за сину си бели ленти. Те знам од мала сега порасна голем, ти само биди ми добро, а јас ке бидам задоволен. Град Скопје е мој град, мој град.